По дебаклот на изборите и оставките во СДСМ, Филипче ќе прави кадровски промени. Кандидатот за градоначалник на општина Аеродром Александар Трајановски ќе биде нов потпретседател на партијата. Според партискиот лидер, тој е правиот избор за оваа функција, образложувајќи дека Трајановски е исклучително посветен на партијата и имал одлична кампања на изборите. Останатите кадровски и политички промени во СДСМ ќе бидат соопштени вечерва на извршниот одбор. Исклучително посветен човек на партијата, човек кој имаше одлична кампања, привлече многу внимание и сметам дека ова ќе биде значајно кадровско зајакнување на ова ниво на партијата. За сите останати чекори, како ќе доаѓаат, ќе ја информираме јавноста. По јавните превирања и критики, Филипче тврди дека во СДСМ нема раскол. Во прозивките од Фрчковски и Пендаровски не гледа ништо спорно. Напротив, вели, помагале во процесот. Тоа што излегува на социјалните мрежи, апсолутно го демантирам, нема никакво раслојување. Навистина има единство. Со сите луѓе овие што ги спомнавте, сите со своето знаење, капацитет, искуство, помагаат во овој процес, исто како што тоа го правеа и претходно. Не е тоа нешто што ново се случува сега и во тој манир ќе продолжиме и понатаму. Александар Трајановски беше кандидат на СДСМ за градоначалник на општина Аеродром и во двата изборни круга ја изгуби битката за прв човек на општината. Тој е специјализиран ортопед и травматолог, поранешен директор на Универзитетската клиника за травматологија. Оваа промена доаѓа по оставката на потпретседателката на СДСМ Ана Чупеска, која беше поднесена воочи на вториот круг од локалните избори.